Во текот на оваа или следната недела, Министерството за образование и СОНК најавуваат интензивни преговори и разговори за покачување на платите. Најави денес министерот Јетон Шекири. Овој процес, после покачување на минималната плата, се разгледуваат сите можности и имате неколку најави и од председателот на владата, каде побара да се изгласа законот за наставници, кој е во собраниска постапка, каде и тој закон, мислам дека има дел од коефициенти и бодови за повеќе покачување на плата. Од СОНК и понатаму остануваат цврстено ставот дека платите треба да се покачат скалесто и пропорционално со минималната. Во делот на плати имаме ставено основицата да биде минималната плата на национално ниво што се носи, која што ќе биде главен множител за добивање на конечната плата на вработените. Со тоа и на тој начин ќе се надмине и проблемот со така наречената урамнилувка. Треба да отпочнат разговорите, треба да видиме во кој дел Министерството тотално не би се согласувало за да направиме наша проценка дали и колку може да има компромис. Доколку Министерството соодветно не одговори на барањата на СОНК, наставниците излегуваат на генерален штрајк. Од штрајкот никој немаме придобивка. Затоа јас и на првиот состанок инсистирам во директна комуникација со СОНК за да продолжиме и да не дојде до штрајкот. Мислам дека најавите за да се избегне штрајкот е да најдеме договор за повисока плата. Во наредниот период е многу клучен период на комуникација помеѓу важните институции, како што знаете и вие дека многу важен процес е и финансискиот дел на ова постапка. Преговорите помеѓу МОН и СОНК започнаа уште минатата недела. Од Министерството најавија дека со конкретни информации околу висината и начинот на покачувањето на платите ќе излезат во март.